последни вести денеска, добро вечер. Поддршката на ЕУ за проширувањето се предвидува да биде споменета во завршната декларација на самитот ЕУ Западен Балкан во Брдо во Словенија. Како и тоа да се каже дека Унијата ја реафирмира поддршката за регионот и има капацитет да прими нови членки, брифира дипломатски извори од Брисел. Во однос на прашањето меѓу Скопје и Софија, дипломатските извори исто така брифираат дека преговорите меѓу двете земји продолжуваат и ЕУ го поддржува тоа, како и оти се изнаоѓаат начини двете земји да го решат билатералното прашање со цел да се одржи првата меѓувладина конференција. Тие додаваат дека самитот на Европската унија ќе биде добра можност лидерите на двете земји да се сретнат и да разговараат за ова прашање. Дипломатските извори исто така наведуваат дека председателот на Советот на ЕУ Шарл Мишел во неколку наврати спомена дека поддржува отпочнување преговори со Македонија и Албанија и охрабрува изнаоѓање решение за прашањето меѓу Скопје и Софија, како и за градење мостови меѓу двете земји. Но според нив, во Бугарија има изборен процес и во моментов тоа ја отежнува ситуацијата. Премиерот Зоран Заев очекува дека од самитот ќе произлезе јасна и охрабрувачка порака за земјава и за целиот регион. Повтори дека по изборите во Македонија и Бугарија може не некаков напредок за да се крене бугарската блокада до крајот на годинава. Слична порака од Белград упати вице-премиерот Никола Димитров. Тоа што го очекувам од ЕУ самитот за Западен Балкан е јасна и чиста порака дека местото на Западен Балкан е во Европската унија и дека за тоа е подготвена Европската унија, секако согласно сите чекори кои што соодветно секоја земја треба да ги направи. Декември месец, 14 или 17, не знам точно колку е General Affair Council, односно Советот за обшти работи или Советот на министри на Европската унија, каде што се носи одлуката и тука треба да се донесе одлуката, а до тогаш ќе имаме завршено избори и во Северна Македонија и во Бугарија. I think there will be more tangible and concrete encouragements for the region. This summit is not a decision making summit, but it's important because the way politics work is with words. It's important to leave a trace, a commitment, that then can an action will follow. Министрите за надворешни работи на Македонија и Германија, Бујар Османи и Хајко Мас, се сретнаа денеска попладнето во Берлин, се наведува во сообштение од МНР. На средбата се разговарало за европската интеграција на Македонија, како и за најновите регионални случувања. Главниот фокус на состанокот беше ставен на завршување на стратешката цел на Македонија, членство во Европската унија. И во тој контекст очекувањата и перспективите за следниот самит Брдо на Европската унија Западен Балкан во Кранј, Словенија. Министерот Мас на средбата истакнал, крајно време Европската унија да ја спроведе консензуалната одлука, донесена во март 2020 година, и да почне пристапни преговори со Македонија и Албанија. Сакам да изразам целосна поддршка за словенечкото председателство со Советот на Европската унија, кое вети дека ќе стави крај на сегашниот ќорсокак. Самитот во Брдо мора да испрати недвосмислена порака за остварливоста за пристапување на Западен Балкан. Бугарија ги брани не само националните интереси, туку пред се вредностите на Европската унија, што се темелат на демократија и почитување на човековите права во својот диалог со Македонија, нагласил председателот на Бугарија Румен Радев во телефонски разговор со германскиот председател Франк Валтер Штајнмајер. Како што ева дописникот на МИА од Софија, разговорот бил иницииран од германскиот председател во пресрет на самитот ЕУ Западен Балкан, што ќе се одржи во Словенија на 5 и 6 октомври, соопшти кабинетот на Радев. Бугарија очекува конкретни резултати во однос на почитувањето на човековите права кај нашиот југозападен сосед, што ќе ја забрза европската интеграција на Македонија, нагласил Радев. Македонско-руските дипломатски односи повторно на тенок мраз. Русија одново и возврати на Македонија и уште еден македонски дипломат, вработен во амбасадата во Москва, го прогласи за персона нон грата. За ова денеска била известена и веде амбасадорката Оливера Чаушевска-Димовска, како одговор на предходната одлука на Македонското министерство за надворешни работи од август годинава, кога од Македонија беше протеран руски дипломат, што Москва ја оцени како неоправдана.
Станува збор за дипломат, втор секретар во амбасадата, појаснуваат од македонското МНР. Со ова одлука во амбасадата останува да работи само веда амбасадорката Чаушевска Димовска, на која, според најавите од МНР, наскоро ќе се придружи новиот амбасадор, акредитиран за Руската Федерација. Од овие локални избори зависат многу работи. Или ќе продолжи корупцијата и криминалот, или ќе создадеме сите заедно една нова и подобра иднина. Истакна председателот на ВМРО ДПМН Христијан Мицковски на собирот во Радовиш. Обраќање имаше и кандидатот за градоначалник Ацо Ристов. Драги радовишани, излезете новие избори и гласајте. Затоа што ако не излезете и не гласате, тогаш ќе мислат дека ја водат државата исправно и ќе продолжат да ве злоупотребуваат вас и вашата добрина. Со молчење, сите ние стануваме соучесници во нивниот грабеж на Македонија. Тие сакаат да останете дома. Вие покажете жилавост и излезете да гласате. Големите одлуки зависат од народот. Ова се моменти да се биде гласен. Радовиш ќе биде современа општина во која ќе биде привилегија да се живее во населените места, а не казна како сега. Точно и прецизно го знаеме патот како да стигнеме до ова. Време е да се обединиме за нашата заедничка иднина во Радовиш. Радовиш е град на општина на сите граѓани. Централниот караван, најдоброто за мојата општина на СДСМ и коалицијата, вечерва е во Кавадарци, каде пред граѓаните ги представуваат својата програма, кандидатот за градоначалник и советничката листа. Во продолжение се вклучуваме во живо од обраќањето на премиерот и председател на СДСМ Зоран Заев. Локален економски развој ќе биде нивното секојдневие. Затоа во следните 4 години се посветуваме на градење силна економија овде во Кавадарци, но и во секоја друга општина. Локалната економија е важна. Таа е двигател на животот, особено кога е насочена во ист правец како и државата. Затоа инвестициите од централната власт стратешки ги насочуваме кон општините за отварање нови работни места и повисоки плати за секого. Тука сите клучни и витални проекти кои му недостигаа на градот, од патишта, водоводи, канализација, нова детска градинка, спортски сали, се проекти за вас, граѓаните. Во следните 4 години, со мене, како градоначалник, заедно со советниците од СДСМ и коалицијата, ќе реализираме уште многу проекти за Кавадарци. Се интензивира битката и за градоначалничката позиција во главниот град. Актуелниот градоначалник Шилегов најавува целосна дигитализација и директна демократија. Независната кандидатка поддржана од ВМРО ДПМН е пак Данила Арсовска ветува бескомпромисна битка со корупцијата. Целосно го исклучуваме субјектниот фактор, субјективниот фактор, односно контактот на граѓаните со администрацијата, со што целосно ја елиминираме можноста за корупција која што може да настане во таквиот однос. Градот Скопје станува град, прв град во државата, каде што граѓаните директно и сами одлучуваат за тоа каде и како се вложуваат нивните пари. Ке имаме служба која 24 часа ќе биде отворена и ќе биде во функција на граѓаните. Секој оној кој нема да може да реализира свое право или кој нема да може да поднесе барање, тоа ќе може да го стори во отворена канцеларија за оваа намена, која ќе работи во текот на целиот ден и тоа секој ден од неделата. Каде е тунелот под Калето? Да ги прашате граѓаните, каде е кружниот тек на влезот на Скопје кај Сарај? Дали тоа е реализиран проект? Да ги прашате луѓето, каде е езерото Треска? Кандидатот за градоначалник на град Скопје на граѓанското движење на Центарот на ЛДП и Дом Бени Шакири вечерва го отвори градскиот промотивен штаб. Ние сме навистина уверени дека со овие луѓе, со целиот тим кој што стои зад нив, и со целата листа на кандидати за советници и советнички се разбира, навистина Скопје и Скопјани ќе го добијат она што го заслужуваат и што им е потребно како граѓани на Скопје. И јас, мојата маленкост,
а верувам и професорот Пановски, ќе дадеме се од себе да покажеме дека сме вистински скопјани, дека сме вистински домаќини, дека ќе работиме посветено, ќе носиме храбри, ќе носиме одлучни решенија и ќе работиме исклучиво за граѓаните. Нашата цел на овие избори е да им дадеме шанса на луѓето да бираат за. Не држи оправдување, нема за кого да гласа. Еве, сме овде, ако нас не бива, тоа што навистина не гласате. Ја мислам дека имаме шанса, собени заедно. И вечерните вести ги завршуваме со информацијата, барем во последните неколку часа, што е актуелна низ целиот свет. Некои од најпопуларните социјални мрежи во светот, како што се Facebook, Instagram, WhatsApp и Messenger, падна низ целиот свет. Според веб страницата Down Detector, проблемите почнале околу 16 часот и 44 минути по средноевропско време и влијат на потрошувачите широм светот. Мрежите се уште се недостапни, нема коментар од компаниите за овој прекин. Ви благодариме за вниманието. Пријатна вечер.